Фотограф е човек чија главна професија му е фотографирањето, специализирање на уникатни предмети за фотографија во кое се вбројуваат уличната, документарната, модна, свадбена, новинарска и рекламна фотографија. Познатиот фотограф и режисер на модни филмови и музички видеа е Зоран Стојановски Зонде, кој веќе 15-тина години ја работи оваа професија. 10 години се занимава со режија. На прашањето дали фотографирањето кај нас е застапено, низ годините многу работи се променија во оваа професија, па како фотографирањето е застапено во уметноста и во културата, изјавува Стојановски. Кај нас е застапена како повеќе како хоби, јас мислам дека и така треба да биде, но како професионалност не би се сложил дека е многу застапено во Македонија. За некого фотографите не се уметници, за некого се огромни уметници. Тоа е стварно индивидуална работа, меѓутоа според мене фотографијата одзема голем дел од уметноста. Според мене, професионален фотограф е оне што се занимава секојдневно со фотографија, без разлика на постигнатите резултати. Патување низ многу земји, па кои се разликите, кои се застапени и дали во Македонија треба нешто да се промени? Искрено, фотографијата, или ајде ке го земам во целост уметноста, се поштува многу повеќе во другите земји и многу по-длабоки разбирања имаат спрема уметноста. Додека имам приметено, пошто имам живеено долго време и во Америка и во Канада, кај нас едноставно уметноста ја гледаат површински и имаат премногу предрасуди. За Стојановски, фотографијата е уметност која го исполнува во секојдневието, вид на хоби и уметност.